за неа. Одеше тивко, бесшумно и гледаше наоколу. Беше тивко наоколу, а таа не знаеше каде ја води патот. Беше уморна, но продолжуваше да оди. Чувствуваше дека таму некаде има некој и нешто што ја чека. Патеките се разликуваа. Некои беа рамни и со прашина при поминување. Други беа тешки за искачување, а кај некои требаше да внимава кога се симнуваше. Беше уморна и беше лесно да се откаже од патувањето. Но нешто длабоко во нејзиното срце копнееше, а нејзината душа и шепотеше и ја водеше. Истрајно слушаше, гледаше и чувствуваше. Низ патот слушна тоа што мислеше дека не може да го разбере. Виде и тоа што не сакаше да го виде. Почувствува и тоа што не го посакуваше. Но продолжи и веруваше дека има зошто таа е тука. Додека очите широко гледаа и целото тело го следеше нејзиниот глас што ја водеше, реши да одмори. Легна таму далеку од сите и размислуваше. Низ сѐ што поминала, поминуваше и што ја очекува. Пред неа се појавуваа слики, слики од неа. Беше убава, храбра, одлучна и истрајна во сѐ што и претстоеше. Беше таму каде што беше повикана и стоеше цврсто, а во неа ја носеше милоста и љубовта. Затоа што зрачеше и се смееше, од нејзините зборови течеа звуци на милост и радост. Сакаше и беше сакана. Го уживаше секој момент и тогаш кога беше тешко, знаеше дека сѐ ќе помине и одеше понатаму. Имаше искуство и ја правеше мудра. Делеше сѐ што има таму каде што е потребно. И остави сѐ што носеше таму некаде и во иднината. Беше мирно и тивко за неа.